Почитувани граѓани на општина Чуто Сандево, во пресрет на прогнозираната тешка зима во време на најголемата економска и енергетска криза по Втората светска војна, ние како локална самоуправа на која образованието ни е основен постулат и обезбедување на физичка настава како врвен императив, ја поздравуваме одлуката на Владата на Република Северна Македонија да основните и средните училишта бидат префрлени на регулираниот пазар на електрична енергија. Ваквата одлука е од витална природа за ликвидноста на општинскиот буџет, бидејќи значајно ќе ги намалиме издатоците кои ги има општината по основ на електричната енергија. Со кохерентно делување на владата и општината ќе се овозможи непречено одвивање на наставата и она што е најважно за сите нас, истата ќе се одвива со физичко присуство. Средствата од разликата која ќе се јави од намалените сметки за електрична енергија ќе бидат насочени кон нови проекти кои ќе бидат во насока на подобрување на амбиентот на одвивање на квалитетна образовна настава и подобрување и квалитетот на животот во самата општина Чуто Сандево. Според оваа одлука, исто така значително помали сметки ќе плаќаат и здравствените установи. Тоа подразбира дека сите амбуланти кои гравитираат на општина Чуто Сандево ќе плаќаат значително помали сметки за електрична енергија. Уште еднаш, ги повикувам сите деловни субјекти на нашата општина, но и домаќинствата на рационално користење електрична енергија за оваа зима. За да непречено има електрична енергија, мора сите да штедиме. Ние, како една од најбитните мерки во врска со штедењето, како општинска администрација, е тоа што од пред неколку дена донесовме важна одлука, а тоа е да уличното осветлување го исклучуваме во 00 часот. Уште еднаш ви благодарам, ве повикувам сите да штедиме и имајте убав ден.